И ние новинарите понекогаш грешиме, исто како што грешат и обичните луѓе, меѓутоа пораката тоа треба да биде дека да се извлече поука, да не се повтори грешката, таа да не е намерна. Мене една таква поголема ми се случи пред десетина години во Тера телевизија, каде што работаме веќе 25 години. Имаше информација од битолската полиција поднос на поднесена кривична пријава против тогашниот директор на Центарот за култура во Битола, односно на Домот за култура во Битола. Таму тогаш беше актерот Борис Чоревски. Се однесуваше за некоја кривична пријава поднос на неговото работење. Информацијата стигна пред почетокот на вестите, непосредно, нели пред самите вести, па баравме начин како тоа да биде прикажано на телевизија, односно потребни беа некои инсерти, бидејќи сепак сме телевизија. Затоа што не можевме да најдеме видео инсерти од Центар за култура, полиција, она, решивме тоа на брзина да го направиме, да направиме телоп, и на телопот стоеше ликот на актерот Борис Чоревски, односно тогаш директор на Центарот за култура, иако во информацијата што ја читав од студио беше дека полицијата поднесе кривична пријава против лицето со иницијали БЧ. Грешка во секој случај, помалку и смешно тоа изгледаше да читате некого со иницијали, а при тоа да го ставите на тапет со неговиот лик. Се извинив тогаш до актерот, односно тогашниот директор на Центарот за култура. Исто така е и во ова прилика користам да се извинам уште еднаш. Меѓутоа, она што е добро од тој случај пак излековме поука, односно одлучивме дека ние како медиум нема да соопштуваме ниту иницијали, бидејќи се работи нели за кривична пријава која поднесува Министерството за внатрешни работи, а потоа е прашање дали ќе биде одобрена или процесирана понатаму од страна на обвинителството. За не бидеме доведени во некоја ситуација предвреме ние да ги осудуваме луѓето, односно да го почитуваме она што значи презумпција на невиност. Сепак, доколку е некоја битна информација од билтенот на МВР, сообщуваме дека се работи за лице од Битола на таа и таа возраст и дека против него е поднесена кривична пријава или пак дека се работи за било друга каква информација. Ете, овој мој пример, оваа моја грешка, во секој случај голема. Излеков поука и се надам дека во овој период сме малку повнимателни во тој дел и дека покажуваме нешто што значи почитување, односно на таа презумпција на невиност.